пред неколку месеци, односно пред застаните на програмата за спорт, кој имавме часогодишната програма, излегов тука, дискутирав и поварав да се обрне поголемо внимание до 2015 година за спортот во Битола, се со цел да се постигнат успесите и може би да го спасиме онакво што го загубивме во изминатите 10 години. Како и сека година, така и оваа година, резултатите се секој лоши и катастрофални. Меѓутоа, како што некои луѓе знаат да кажат, истината излегува на виделина. Вашата грижата на ОМРДБ и грижата на Владимир Талевски за спортот конечно роди со плод. А плодот е следен. Раковетниот клуб во сезоната 2014-2015 година се бореше играше во плејаут фазата на Македонската лига. Слободно можам да кажам дека за прв во неговата историја. Фамозниот фудбалски клуб Пелисте, кој беше за кој многу пати дискутиравме овде и донесовме одлуки се со цел да се направи нешто подобро, успеа да постигне не повторив резултат, односно да испадна Македонската фудбалска лига, првата лига, а додека кошаркарскиот клуб рече си изгасна. Значи, накратко ви го образложив кои се успесите и мислам дека, како што кажав претходно, дека овој пат наистина се поминати сите црвени линии. Владимир Талевски е начело нашиот град негде околу 10 години, а спортот во Битола се повеќе тоне. Тоа е доволен период за тие што знаат дека 10 години, за 10 години доколку некој сакаше, умееше да постигне нешто, имаше време да постави одредена стратегија, да постави одредени цели и со тоа чекор година по година да гради нешто кое може би не има капитал за успеси, бидејќи спортот е работа која не се гради преку ног, таа е многотрпна работа која се создава. А гранчаникот очигледно дека нема нити слух, нити волја за цел до тоа да успее. Значи, дискутирам лене за раковетниот клуб Пелисте. Добро знаеме кој беше раковетниот клуб Пелисте и на балканските простори и на европската раковетна сцена. Добро знаеме што значеше раковетниот клуб во европскиот раковет, дека на сите им било чест да настапуваат во Битола, на сите им било чест да бидат дел од раковетниот клуб, но за жал, после овие 10 години, ваше, можам слободно да кажам, катастрофално владење, сите бегаат и сите не заминат. Паднавме на најниски можни граници, паднавме на најниско можно ниво, кој според мене дека треба многу години за тоа да се врати назад. Јас ке се потребам да се вратам назад 15 години, кога јас ги започнав своите почетоци во раковетниот клуб, каде што некаде околу 300 деца, некоја бројка околу 300 деца, активно тренира во раковетниот клуб Пелисте, за да сега после 15 години, односно 80 години ваше владење и менаџирање на спортот во Битола, едва 50 деца тренираат во раковетниот клуб Пелисте. Значи, и тие се запрашани за својата каква таква иднина. Не само што тренираат, туку и можеме слободно да го споделам моментот дека тие тренираат во мизерни услови, односно главната сала, спортска сала Младост Битола, затоа се надевам дека може би еден ден ќе се сетите и ќе дозволите, ќе се надминете себе си да ја прифатите иницијативата која ја поднесовме ние со етничката група, да ја преименуваме спортската сала Младост во еден спортски великан, најголем спортски работник кој за жал не напушти прерано, човек кој после својата кариера работеше со младите категории, значи се трудеше да создаде млади таленти, луѓе кои еден ден би го наследиле. Знаете, тоа е големиот
и неповторливи од господинот Боро Чулици. А сега малку околу суштинскиот дел на оваа точка, значи пред 2 години на чело на Ракометната федерација дојде господинот Мукаитов, каде што неговите цели и намери беа да што повеќе го осовремени, односно модернизира ракометот во Република Македонија. И еден од првите управни одбори беше, една од главните точки беше да негде околу средината на 2013 година, август-септември месец, да ракометните клубови кои се натпреваруваат од првите лиги во Македонија, експресно во само една година, во првата година, биле трансформирани во акционерски друштва. Во ракометната 2014-2015 сезона тоа успеа да го направат, поголем дел од клубовите, можем да кажем дека слободно повеќе од 50% од ракометните професионалните ракометни клубови во Македонија, кои за жал успеа да го направи тоа во првата натпреварувачка сезона, ракометниот клуб 15. Помина таа сезона која што помина, дојде наредната сезона и Ракометната федерација побара некаква си одобрение, виза, односно некаков договор дека таа трансформација ќе се случи во наредната 2014-2015 година. Добро сеќавам ние тука дека донесовме некаква таква одлука и таа одлука беше доставена до Ракометната федерација и му беше надозволено на ракометниот клуб да се натпреварува во Македонската лига во сезоната 2014-2015 година. И беше дадено ветување дека во текот на таа сезона ќе биде извршена таа трансформација, но повторно за жал не беше извршена таа трансформација и ете доаѓаме до некаде средина на 2015 година, односно период 2 години после донесувањето на некоја првична одлука, од кога сите клубови почнаа да се трансформираат, ние веќе 2 години не успеваме нити да го трансформираме ракометниот клуб Пелистер во акционерско друштво, кога значи ние не успеавме, односно вие не успеавте и да го трансформирате. Мислам дека нема ни основа да бараме некакви резултати. Сега сакам само да споделам еден пример како може да се успее доколку се сака. За тие што не знаат, ракометниот клуб Зомимак, кој беше формиран некаде пред 10 години, успеа за само краток период да се врати во Македонската суперлига. И не само да се врати во Македонската суперлига, туку и да успее да го помине оваа година големиот европскиот металург. Значи, верувајте дека тоа не е мала работа, да си втор во Македонската лига, да стигнеш да се натпреваруваш во престижната сека лига, таа е регионална Балканска лига, и да бидеш европски представник на Македонија во купот на победниците на куповите. Тоа му успеа на ракометниот клуб Зомимак Струмица. За да тоа така биде, главен виновник, доколку не знаете, мора да знаете дека е општина Струмица, која е пример дека ите како може нешто да се направи доколку се сака и која го направи она која се одговара да се вложуваат повеќе пари во спорт. Да, со повеќе од 100.000 евра, ако не ме слушнате добро, значи со повеќе од 100.000 евра поможува и го финансира ракометниот клуб Зомимак и успесите едноставно самите по себе ќе си доаѓаат. Сега општина Струмица има представник во сека лигата, општина Струмица има клуб кој е над Скопски металург, општина Струмица има екипа која се натпреварува во европските куп на купови, а Пелистер се мачи со трансформации, се мачи со обстана и слично. Опозицијата денес ќе гласа за оваа точка, бидејќи сметаме дека повторно треба да дадеме зелено светло и да помогнеме на ракометниот клуб и се надеваме дека може
Јас не сум воопшто не очекувам дека доаѓаат светли денови, особено не очекувам се додека Ен Ромаро да помане на власт, односно граничното главни Карински. Накратко тоа е било толку. Даваме согласност, меѓутоа знаете како, некој пред своите поставки порано или подоцна ќе треба да одговарат, затоа бидете сигурни дека веќе некои луѓе, односно господин Талевски одговара пред спортската жителска јавност, особено пред печкенбарите, а период кој доаѓа и текако ќе има големи причини да ја поднесе таа оставка која се спомена претходно, бидејќи верувајте дека нема зборови кои можам да ги потребам, затоа што битовскиот спорт дефинитивно е на коленја. После се занадат 2014-2015 битовскиот спорт го допомнува.